Никола Војминовски осуден на 13,5 години затвор за нападот над пратеникот Зијадин Села, денеска не бил пронајден дома по рутинска контрола на полицијата. Оваа информација на новинарите доцна попладнево ја потврди од Основниот суд Скопје 1. Еден телевизија неофицијално дознава дека родителите забележале дека го нема, алармирале за тоа, но и тие не знаат каде е нивниот син. Надлежната полициска станица која врши надзор над спроведувањето на мерката куќен притвор која му е определена на обвинетиот со решение на судот во мај 2018 година, а продолжена со правосилноста на пресудата во јули 2018 година, го извести судот дека обвинетиот не се придружувал до определената мерка. По добиеното известување, Кривичниот совет при Основниот суд Скопје 1 донесе решение со кое на обвинетиот му се определува мерка притвор од неговото пронаоѓање, односно лишување од слобода, а воедно издадена е и наредба за распишување интерна и меѓународна потерница. Никола Војминовски, еден од тројцата кој беше осуден на највисока затворска казна за обидот за убиство на пратеникот Зијадин Села, неправосилно е осуден на 13,5 години затвор. Својот спас го бараше во амнестијата, иако законот за амнестија не предвидува помилување за кривичното дело обид за убиство. Сведочењето на Војминовски беше меѓу првите кои го открија неуспешниот план за прогласување на воена состојба, но и детали околу организацијата на 27 април. Како сведок на предлог на обвинителството, Војминовски тврдеше дека пратеникот Љубен Арнаудов му се јавил на телефон и барал луѓе да влегуваат во собранието.